Почитуван премиер на Република Македонија, господине Зоран Заев, тондеруар башкинетар, почитувани граѓани, денес сме тука заедно да испратиме силна порака на неопходноста од овој процес, што се очекува да се заокружува со референдумот и гласањето на истиот на 30. септември, која нашата свест како граѓани, меѓутоа и како родители и соседи, ќе има поцелосна смисла, затоа што нашата заедничка татковина Македонија конечно ќе се врои во семејствата на цивилизирани народи како во политички и економски аспект, исто така и во безбедносниот аспект. Заедно со премиерот Заев, ние денес јавно го изразуваме нашето убедување дека 30. септември е пресветница која на нашето патешествие како држава му дава поголема динамика. Меѓутоа, тоа немеше да биде можно да се реализира без меѓународна афирмација на нашите искрени напори да станеме и ние дел од глобалните процеси на безбедноста и економската и социјалната благосостојба. Читетарот е Матионис, дуета шанојн трдешта торин си дит фесте на календари не тире. Правсије се неси шо триде си штет, по химне ње е пок тре, но ње е поку влерат хумане, јам пик реферимит дјита жвилимеве, си на пляни локаљ, ашту еденат ндркомтар. Këtyre ditëve patëm shumë misafir nga qendrat të ndryshme të vendosjes dhe presim që edhe në ditët në vijim të jemi në fokusin e miqve tanë ndërkombëtar. A mund të mbyllim sytë para këtij interesimi kaq intenziv të diplomacisë botërore dhe cili nga ne mund të mohoj kontributin e klasës aktuale politike në ngritjen e çështjeve tona që lidhen drejt për drejt me ardhmërinë e vendit tonë. Te kalimi i kontestit me Greqinë dhe përmirësimi i klimës së bashkëpunimit me të gjithë qinjët ishte dhe do të mbetet prioriteti politikave tona afatgjate, kurse referendumi që mbahet më 30 shtator i konfirmon përpjekjet tona për një filozofi të re politike që kuptimet e së kaluarës t'i kthejmë në ura bashkëpunimi e mirëkuptimi me qinjët. Република Македонија е продукт на соживотот на историјсте околности помеѓу народите што имаа одлучено да живеат токму тука. И нашите генерации, каде припаќаме јас и премиерот, сме свесни за заедничките напори за нашата држава да ги надмине сите внатрешни и надворешни предизвици со цел еден ден да излеземе пред цивилизираниот свет што подостоинствени. И тој ден, драги мои сограѓани, доаѓа. Со референдумот имаме голема шанса за потврдување на нашата мудрост, за посветла иднина, додека сите тие што се уште се двеумат, им велиме, приклучите се на големиот победнички карван, на европската кауза, затоа што тоа е единствената кауза која носи повеќе можности за нашите деца, повеќе можности за нашите пензионери, за нашите стари сограѓани, повеќе приходи за нашите работници и дефинитивно поголема перспектива и развој за сите нас како поединци, за сите нас како граѓани и воеднаш и за нашата заедничка држава. Ако во оваа земја, наша заедничка држава уште од независноста, во различни периоди имало прашања што не делеле или пак сме имале различни ставови. Сепак, членството во НАТО и во Европска Унија останува кохезијата не само на меѓуетничката, туку и меѓупартиска, меѓуобштествена и меѓуверска кохезија за заедничка перспектива. Затоа, полноправното членство во НАТО и Европска Унија биле се и ќе останат наша стратешка определба, определба за која секогаш сите граѓани, сите политички чинители кои ја уживале довербата на граѓаните без оглед на разликите, секогаш биле сплотени и едногласни.
Во изминатиот период постигнувањето на посакуваната цел се чини како да постојано ни се измокнуваше од рака, се чинеше блиску, за потоа повторно да исчезне од хоризонтот. Меѓутоа, сега е доедено вистинското време сите заедно, масовно, храбро, да тргнеме на ова заедничко патување кое ќе не доведе до посакуваната цел, затоа што таа сплотеност не прави да ја чувствуваме поблиску силата на глобалните интеграции, каде ние како држава, како граѓани, со сите наши вредности, особености и тежења, треба секако да бидеме присутни. Велам дека сега е доедено време за реализација на овој речиси 30 годишен ангажман за членство во НАТО и Европска Унија. Актуелната власт со јасно реформаторски курси сите државни институции работат во духот на препораките за, со и сугестиите на Европската Унија со цел на крајот на јуни следната година да бидеме подготвени за отварање на сите поглавља за членство во Европската Унија. Меѓу земјите што се надеваат на членство во Европската Унија, Македонија е со најголеми можности. Како што ви е познато, Македонија во рокот една година се очекува да заврши процесот за процена на исполнувањето на реформите или па како што се нарекува процесот на скринингот. Односно, овај процес треба да заврши пред почетокот на преговорите за членството на земјата во Европска Унија во јуни идната година. И многу сум убеден дека ќе успееме заедно, не само со масовно излегување на гласање за, туку и преземајќи врз себе одговорност со цел преку скринингот да се контролира и нивото на подготвеността на нашата земја за водење преговори и за водење на земјата. Компромисот што Грција и со Грција и членството во Европска Унија и НАТО ја детерминира државноста на Македонија, меѓутоа и идентитетот на македонците, кој некои неретко се обидува да го оспорат и ги обесхрабрува сите оние сили и поединци кои тежнеа да ја држат Македонија вклештена во митовите од минатото. Смелоста да се дојде до компромис е и границата која ги разграничува политичарите на такви кои се хранат со митови и легенди и на такви кои се борат за европската кауза. Ние, како политичка формација, природно се наредивме за европската кауза, длабоко убедени дека само Европска Македонија ги справи сречни сите граѓани во оваа држава. Длабоко сум убеден дека ние ќе бидеме уште посречни по 30 септември, а часовникот на историјата ќе тропне и на совеста на оние што без некоја рационална причина се двоумат да кажат да на евроинтеграцијските процеси на земјава. Ние можеме да разбереме некој политичар, може би, поради лични причини е против овие позитивни процеси. Меѓутоа, ќе биде непростливо заложник на овие лица да бидат уште повеќе луѓе, тоест граѓаните. Затоа, тука сме да ги охрабриме нив да дојдат со нас, затоа што така ќе го направат вистинскиот избор. Тие ќе изберат перспектива на место изолација, ќе изберат развој на место стагнација и дефинитивно ќе изберат да живеат во држава која многу брзо ќе биде под чадорот на колективните вредности на безбедност и економски и социјален просперитет. Вендими претитам по Ардмарис, нашно Дуард Тона, джат историс, попуит првшир еде Македонин, де попуите сај, нукан мундр то вендор син лиршен прфати не тире. Тани е кеми ни шанс татил. Тани е кеми референдуми де вендими претитам пон е мал да интегриме во Евроатлантике. Дуке те калјуар контестин диса декада шми гречин, ашт вендим ќе мерет рал, пор ќе ашт гур темели ќе стабилизон тë ардмен тон тë прбашкот.
Нашата земја заслужува да ги доживее ефектите што ги носи евроинтеграцијскиот процес, додека сите ние заедно заслужуваме да бидеме сопатници во овој процес. Бројни се причини што ме тераат да мислам вака, но ќе спомнам само три од нив. Прво, само во држава што е членка на Европска Унија и НАТО се негуваат цивилизацијските вредности на културниот, етничкиот и верскиот соживот. Второ, само во држава што е членка на Европска Унија и НАТО никој не смее да го оспори етничкиот, јазичниот и верскиот идентитет на другиот. Трето, само во држава што е членка на Европска Унија и НАТО сите тешкоти се надминуваат преку колективната солидарност. Драги мои сограѓани, на крајот ве повикувам да прославиме вечерта на 30 септември и да им подариме на генерациите по нас достоинствена татковина, татковина која нема проблем ниту со историјата, ниту пак со географијата. Татковина која е заедничка и равноправна за сите нас. Мојот избор одамна е, гласам за Европска Македонија, за држава во која што ќе можемо европски да живееме, а не да тежнееме да одиме во Европа. Ви благодарам на можноста.